Radiovizija bi go predstavila Noćen Ekspres na kanal 77. Pa jaz pak ke povтарам, ако не са судомеци и тиде, 60% земеделци ке се откажат от своя производство. Pa сега знае добро господин Николовска, малко требаше да обясни структурата на македонското производство, за да може да разговараме за това производство. Треба да големината на посадите, развоя на самото земеделство и дека нема развојна компонента земеделството не се слага. Затоа што вие сами можете да видите, например, колку трактори нови има во Македонија. Има околу 4000 трактори нови, тоа са добиени со 50-50. А се извина, од вкупно 175.000 трактори, колку што има во државата, предниве години се купени 4 и вие кажувате дека тоа е успешна мерка? Ние колко би можели 100 или да купиме птен, успешно ке биде. А зашто не би можели? Со милиарда евра, колко што вика владата, дека вложува во земјоделството, па до сега требаше сите да имате по еден нов трактор. И тоа не 50-50, сами да си ги купувате. Да. Од производството. Ако имавте решен пласман. Може, Ленче, да ви дозволе. Да, ако може да ми дозволе да се да изкажам. Може да погледнеме, например, колко са биле приносите на пшеница, на јачмен, на пченка последните години и за колко има сега сголемено производство. Може да каже господин Ленчут и барата со податоци колко нови линии има за капка по капка и колко са од на пченка на најновите површини што се наводнуваат капка по капка и каде се применуваат најногорите агротехнички мерки. Ако мислите дека македонското земјоделство за 3-4 години ќе стане екстремно модерно и ќе имаме такви резултати да и Европа да ни завидува, не бива таа работа. Мора Шаклев, да... што недостасува за да биде подобро? Подобро, а време ни недостасува. Затоа што еден земјоделец да се преориентира од една гранка, например, од поледелството, предходни новинари спомнат, например, се орис непотребно се субвенционира, пшеница се непотребно субвенционира, пченка, па ние поледелството, он дали знае колку, на колку хектари е застапено поледелството? Само пшеницата, ако е 90.000 хектара, 30 до 40.000 хектара јачмен имаме. Исто толку имаме и пченка. Ако се тие површини не се субвенционират, тогаш треба и земјоделците, полот земјоделците да ги избришеме од Македонија, затоа што во Македонија има околу 200.000 фамилии регистрирани како земјоделци. И што и да направиме налогите за? И да ги ставаме, они се и сега, со тие површини што ги имаат, не можат да бидат многу поразвиени, меѓутоа се трудат да произведуваат за себе, да обезбедат својата екзистенција и да обезбедат нешто за пазар, некои вишоци, за да може дел од својата фамилија, например, или да ги школуват, или да ги купат нешто, или да одвојат дел за изграда на кујке, на нова механизација и така натака. Ноќен Експрес на канал 77.